Нови среќни минути, нови можности за лото добивки. Драги лото пријатели, добро ви вечер и добро ни дојдовте во 14-тото коло по ред. Се надевам дека успеавте на време да ги уплатите своите среќни лото броеви, затоа завземете удобна положба и останете со нас до самиот крај заеднички за да дознаеме колку среќа ќе ни донесат вечерашните извлечени лото и џокер броеви. Се разбира, ние секогаш се надеваме на најдоброто, тоа е освојувањето на нашите главни премии, значи седумка во износ од 10 милиони денари и џокер премија вредна 1 милион денари. Како секогаш, така и овој пат, друштво ми прават тројцата членови на комисијата, предводени од страна на претседателот, вечерва, господја Билјана Цветковска. Дами, добро ви вечер. Билјана, дали е сѐ во најдобар ред? Дали можеме да го стартуваме ова вечерашно лото извлекување? Да, Маријана, и оваа вечер се направени сите потребни подготовки, така да во името на комисијата посакуваме многу среќа на сите играчи на лото и на џокер. Може да започне вечерашното 14-то коло. Така, ви благодарам многу. Ево, одблизу можете да ги проследите двете вечерашни игри, играта Лото 7 и играта Џокер. А вие, почитувани гледачи, драги наши играчи, подгответе се. Одиме со џингл. Џинглот е знак дека можеме да ги извлечеме среќните лото броеви, но најпрво ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 14-то коло е 2 974 200 денари. Има одиграно вечерва 99 140 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 487 100 денари и фондот за седумка, добро знаете, 10 милиони денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат токму сега. Драги лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Вечерашното коло го започнуваме со бројот 8. Првиот лото број е бројот 8. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 37. Го извлековме бројот 37. 8 па 37. На ред е третиот број. Го извлековме бројот 23. Запишете го бројот 23. 8, 37, 23. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. Во исчекување сме на четвртиот лото број. Запишете го бројот 20. Четвртиот лото број е бројот 20. Веќе имаме добивки со четири погодоци, над 30 добивки со четири погодоци. Тоа е моменталната состојба, но се разбира ќе има промена кога ќе го извлечеме и следниот извлечен број. Заокружете го бројот 12. Петиот број е бројот 12. Овој број ни донесе многу добивки со четири погодоци. Ајде, продолжуваме понатаму, на ред е следниот број. Го извлековме бројот 13. Најчесто извлекуван број во Лото 7, 13. Многу добивки со четири и пет погодоци, 25-ки. Сѐ уште немаме добивка со шест погодоци. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 16. Со овој број го завршуваме вечерашното лото извлекување и овој број, погледнете, ни донесе една шестка вредна над 330.000 денари. Честитки до среќните добитници, добитникот на добивка со шест погодоци, се разбира до сите оние кои што си освоија добивка со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 8, 37, 23, 20, 12, 13 и бројот 16. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 8, 12, 13, 16, 20, 23 и бројот 37. И можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Како што кажавме, една шеска вредна 332.730 денари. Честитки до среќниот добитник. Со пет погодоци имаме 73 добивки со вредност од 3039 денари и со четири погодоци имаме 1260 добивки со вредност од 300 денари. И во следното коло знаете дека играте за седумка вредна 10 милиони денари. Честитки од мене, од целиот тим на Државна лотарија до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, а посебни честитки до нашиот среќен добитник на шеска вредна над 330.000 денари. Доколку не следите во овој миг, веќе можете утре да не контактирате и за да се договориме, нели, кога да дојдете во нашите простори, за да ја потврдиме и исплатиме оваа добивка. Пред да продолжиме понатаму, ќе погледнеме еден интересен прилог, поврзан е со нашата инстант игра Бинго. Ајде да се потсетиме сите какви се добивки можете да освоите доколку го гребете овој инстант лоз. Бинго. Одиме со прилог. За сите љубители на играта на среќа Бинго, Државна лотарија подготви инстант лоз со име Бинго. Со Државна лотарија, оваа забавна игра на среќа за прв пат се најде на инстант лоз. Сега може буквално да се изгребе бинго. На лозот има два посебни дела за гребење. Поле со бинго броеви по левата страна, кое што содржи 24 броја, од 1 до 90, а по десната страна на лозот се четири бинго комбинации со по три линии. Поклопувањето на 15 од изгребаните бинго броеви со сите броеви во една од комбинациите од по три линии значи бинго добивка, а сумата на бинго добивката е испишана над секоја од четирите комбинации. Покрај премиите на поединечните бинго комбинации во вредност од шест добивки по 600.000 денари, 10 добивки по 120.000 денари, 20 добивки по 60.000 денари и 50 добивки по 30.000 денари, може да бидат освоени уште две категории добивки, две линии и линија, како и кај редовната бинго игра. Љубителите на играта бинго брзо го прифатија овој инстант лоз, бидејќи начинот на игра е добро познат и многу забавен. Со овој мошне интересен лоз, Државна лотарија ја збогати можноста за добивки, а за љубителите на инстант лотаријата нуди подолготрајна забава. Така е, побарајте го овој инстант лоз во сите продажни места на Државна лотарија. Со бинго имате можност да станете добитник на 600.000 денари. А ние можеме да продолжиме со нашата втора игра Џокер. Сѐ е подготвено за Џокерот. На самиот почеток ве потсетив на вечерашната Џокер премија, изнесува 1 милион денари. Па, драги мои, доколку сте се вклучиле во оваа игра, бидете внимателни. Одиме со џингл. Пред да започне извлекувањето, ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 14-то коло е 440.250 денари. Фондот на добивки е 220.125 денари и вечерва премијата на Џокерот изнесува 1 милион денари. Извлекувањето може да започне. Топчињата нека паднат токму сега. Џокер, пријатели, вие сте на ред. Ви посакувам многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерашните Џокер броеви, какви сѐ добивки ќе ни донесат. Така, извлекувањето заврши, а вие за почеток запишете го бројот 8. Вториот број на Џокерот е бројот 3. Третиот број е бројот 1. Четвртиот број е бројот 3. Петиот број е бројот 1. И последниот број е бројот 9. 831 319. 831 319. Ова е комбинацијата на Џокерот и можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај, да видиме што ни донесоа овие броеви. Како што можете да видите, со четири погодоци имаме шест добивки со вредност од 4856 денари. Со три погодоци имаме 42 добивки со вредност од 694 денари. Со два погодока имаме 256 добивки со вредност од 114 денари и со еден погодок имаме 2482 добивки со утешна вредност од 30 денари. И во следното коло играте за Џокер премија во износ од 1 милион денари. Честитки од мене до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите кои што немаа многу среќа ќе им посакам повеќе во некое наше следно коло. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на Канал 5 телевизија. Предизвикајте ја среќата, верувајте постојано дека токму вам ќе ви се насмевне среќата и бидејќи, нели, не се знае кога ќе биде вашиот среќен ден, потребно е да се биде постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5. Довидување.